Значи, денеска сме во општината Шуто Оризари, заедно со градоначалникот Елвис, заедно со кандидатите за советници во Советот на градот Скопје, значи со господинот Али Берат, со Мердита Салиу, со Ирена Мишева, заедно со коалиционите партнери, со Шаба Салиу, заедно со нашиот претставник од ВМРО-ДПМНЕ во општина Шуто Оризари. Целта на овој прес е да промовираме еден нов проект од изборната програма на градот Скопје за локалните избори 2017-2021 година. А тоа е целосна реконструкција на улицата Индира Ганди, која што е главна улица во општина Шуто Оризари. Нејзината реконструкција ќе започне од булеварот Словенечка, па се до улицата Гарсија Лорка, значи по целата нејзина должина, во должина од 2,5 километри. Ова се прави со оглед на тоа што, да напоменам дека во минатата година, па и во дел од оваа година, беше направена атмосферска канализација, која што ја немаше на оваа улица. После таа атмосферска канализација ќе се намалат последиците од поплавите и така да можеме да направиме целосна реконструкција. Со реконструкцијата на оваа улица ќе се реконструираат секако и тротоарите, ќе се добие една побезбедна и подобра улица, која ќе овозможи безбедност, поголема безбедност на пешаците и на сите оние кои што се движат по оваа улица, а со тоа ќе добие и подобар лик и подобар урбан изглед општината Шуто Оризари. Веќе ми сметам дека општината Шуто Оризари го заслужува тоа. Тоа е една од општините која што има помал стандард и општина која што има многу помали приходи. Покрај тоа, градот Скопје, заедно со општината Шуто Оризари, заедно со градоначалникот Елвис, значи, доколку најдат простор, градот Скопје ќе помогне исто така во правењето на паркинг блиску до главниот пазар, кој што ќе овозможи растеретувањето на главната улица од возилата кои што се сега тука. Исто така, градот Скопје во минатото помагаше со меѓуопштинска соработка за санација на голем број на улици, на споредни улици, општински улици во општина Шуто Оризари, а истото тоа ќе го продолжиме во следниот мандат. Јас би сакал да потенцирам дека тука ни е потребна огромна поддршка од Советот на градот Скопје. Тука е Мердита, тука е, значи, Ирена Мишева, тука е советникот Али Берат. Значи, нас ни е потребно да се даде поддршка и за Советот на градот Скопје, за да би можеле да ја реализираме оваа улица и многу други и проекти кои што се во мојата изборна програма за 2017-2021 година.